Со промоција на книгата Солзите на сестра ми од авторката Лилјана Зашова започнува програмата по повод меѓународната културна манифестација Денови на Кочанскиот Орис. Програмата за Деновите на Кочанскиот Орис продолжуваат на 6 октомври четврток, кога во јавната општинска установа библиотека Искра во Кочанин ќе се одржи литературно читање и промоција на книгата Поетски алманах од група автори, на која промотор ќе биде Славица Цветкова. Истиот ден учениците ќе имаат средба со писателите Горијан Петревски, Филип Димковски и Власта Ценик. На програмата на Деновите на Кочанскиот Орис истиот ден во четврток на 6 октомври во 18 часот во библиотеката Искра ќе се одржи промоција на книгата Звездена лектира од авторот Власта Ценик, на која промотори ќе бидат писателите за деца Горијан Петревски и Филип Димовски. А во 19 часот во мултикултурниот центар ќе се одржи концерт на Аулос квартет. Програмата продолжува во петок на 7 октомври, кога и во останатите училишта ќе продолжи средбата на учениците со писателите Горијан Петревски, Филип Димковски и Власта Ценик. По повод меѓународната културна манифестација Денови на Кочанскиот Орис, општина Кочани организира настапи на популарни музички имиња. Во сабота на 8 октомври во Горни Подлог во 12 часот ќе настапи интерпретаторката на народни песни Ирена Спасовска, а истиот ден во градскиот парк во 13 часот концерт ќе одржи Зарина Прасевда со ансамблот, а во доцните часови во 19 часот се планира рок концерт на групата Паркети и групата Дейзи. Централниот настан за одбележување на Деновите на Кочанскиот Орис е во сабота во 10 часот на нива во село Горни Подлог, каде ќе се одржи обичајот за жнајување и вршидба, пошто во дворот на црквата Свети Јован Крстител во селото ќе следува културно-уметничка програма, на која настап ќе имаат фолклорни ансамбли и концерт ќе одржи Ирина Спасовска. Забавно-рекреативната програма во градскиот парк во сабота 8 октомври ќе се одржи од 12 часот па се до вечерните часови, во рамките на кои ќе настапат ученици од училиштата, градинките, ќе се доделат награди за недобрите литературни ликовни творби, изведби од фестивал за деца, музички бранови и слично. Во текот на целиот ден, граѓаните покрај културно-рекреативната програма ќе имаат можност да ги посетат изложбените и продажните штандови со ракотворби, производи и изработки.